Maqedonia është një nga shtetet më të varfra në Evropë dhe duhet të përballemi me këtë fakt. Ekziston një konstelacion politik dhe një shumicë stabile e cila, nëse dëshiron, mund t'i zbatojë reformat e dhimbshme strukturore për të cilat flasim prej dekadash dhe ta përmirësojë standardin jetësor të qytetarëve. Këtë mesazh e dha ish-ministri i Financave, Kiril Minoski, në emisionin Biznis 21. Судија за тоа дали некој на соодветен начин ги спроведува реформите, најдобар судија е секако животниот стандард и граѓаните. Граѓаните тоа ќе го почувствуваат. Па, едноставно, Македонија е една од најсиромашните држави во Европа. Тоа е животниот стандард. Ние треба да се соочиме со тој факт. Првиот чекор во процесот на учење е соочување со реалноста. Minoski i dërgon mesazh qeverisë që të përfshihet në dialogun e Këshillit Ekonomik Social dhe të gjendet një zgjidhje për rritjen e pagave. Sa i përket arsyetimit kryesor të qeverisë se rritja e pagave do të sjellë rritje të inflacionit, Minoski shprehet. Фридман говори дека главниот креатор на инфлацијата е најчесто владата. И државата треба да си превземе соодветни мерки, да се вклучи активно во овој процес на социјален дијалог и да помогне во изнаоѓање на решението, затоа што целта на сите три чинители во процесот на социјален дијалог е унапредување на животниот стандард. Мора да се бараат решенија, мора да имаме раст на реалните плати и раст на животниот стандард. Во суштина, суштината на бавење со политика и креирање со политика е унапредување на животот на граѓаните. Minoski alarmon se me borxh publik prej 63% të bruto prodhimit vendor, vendi është më i ngarkuari me borxhe në rajon. Eurobondet e reja të emetuara nga shteti në vlerë prej 1 miliard euro, si dhe borxhi i përgjithshëm prej 8,8 miliard euro që duhet të shlyhet në 5 vitet e ardhshme në kushtet e problemeve strukturore në ekonomi, do të jenë barrë shtesë për bizneset dhe qytetarët, vlerëson ai. Надевам дека нема да дојдеме до ситуација во која што Македонија би прогласила она што се вика дефолт, значи неможност за да ги исплати своите обврски. Се надевам дека нема да дојдеме во таква ситуација. Прашањето е хипотетичко, воедно е загрижувачко, меѓутоа сметам дека ќе треба да се изнајдат соодветни решенија во процесот на управување со јавни финансии, можеби кратење на расходите, водење на една рестриктивна фискална политика. Sa i përket asaj nëse normat e interesit për eurobondet prej 1 miliard euro janë të favorshme, siç theksoi ministrja e Financave, Minovski vlerëson se çdo huamarrje me interes më të lartë se rritja e bruto prodhimit vendor nuk krijon zhvillim, por borxh që të paguajnë brezat e ardhshëm.